Процедурално се повикувам на членот 91 од Деловникот за работа на Собранието, затоа што треба претседателот да е должен за одржување на редот на седницата, односно се грижи за одржување на редот. И сега, претседателе, јас знам дека вие само чекате да помине времето, дека воопшто не слушате или, да се изразам, не игнорирате денеска, но еве вие само да ве потсетам, колешката Грација Бакрачевска побара точката под број 11 да биде последна. Па тоа го кажав. Но не знам дали забележавте дека точката под број 11 од вашиот предлог на закон беше предлог закон за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, а колешката Грација Бакрачевска зборуваше, колку што јас се сеќавам, за Законот за сметководствени работи и за сметководителите. Вие тоа не го приметивте, не реагиравте. Тоа не е мој проблем. Ма не, не, ништо не е ваш проблем. Она побара точката 11 да се разгледа како последна и тоа го ставив на гласање. Ве молам, оставете ме да довршам со процедуралното, па после имате право да образложите. Не се вметнувајте во збор оној пат кога вас тоа ќе ви одговара. Вие имате право на мојата процедурална забелешка да одговорите кога јас ќе завршам. Значи, само за јавноста да кажам колку вие воопшто не ја следите работа. Да, може некој пратеник да згреши во овој хаос од дневни редови, затоа што немаме ниту денес добиено материјал за она што вчера, што според вашите правила се усвоило како дневен ред, а што не е усвоено, што е вашиот предлог, чив е предлогот, кои нови предлози ќе има, затоа што во меѓувреме ни стигнуваат СМС предлози за прикачени материјали на веб страна. Веб страната, не знам, да дојде некоја специјална институција од НАСА, не може да ја протолкува, да ја отвори, да ја најде. Затоа само заради јавноста да и соопштам дека вие воопшто не следите, дека пратеничката, не сакајќи, повторно заради ваша грешка, зборуваше за закон за сметководствени работи, кој што според вашиот предлог на закон, оној од вчера, беше точка 4, а не точка 11, и сега вие тука гласавте против за некоја точка за која што во суштина не знаеме дали беше точката за сметководствени работи или точката предлог закон за изменување.